Слушниме сега и Стојадин, доктор Стојадин Наумовски во Соединетите Американски држави. Почитувани слушатели, во денешната радиопрограма, Макарска радиопрограма 3x Z, на линија од Соединетите Американски држави го имаме познатиот за вас доктор Стојадин Наумовски, долгогодишен активист на Македонската заедница, некаде над 35 години. Беше кандидат за овие избори, први така наречени историски за диаспората. Меѓутоа, за да го слушниме мислењето како поминаа позитивно, негативно, господине Наумовски, повелете, кажете го вашето искуство кое го доживеавте на изборите во саботата. Позитивно и позитивните и негативните страни, нели? Добар ден, Ицо, добар ден на сите ваши слушатели, на вашето оценето радио во Мелбурн и кај секаде што се слуша. Јас сум доктор Стојадин Наумовски, веселам од Детройт, Мишиган. Сите бевме сведоци на едни историски избори кои ги бараме 20-тина години веќе од осамостилувањето, која направивме референдум, нели? Се радувавме што прв пат ќе имаме можност да си го употребиме своето гарантирано уставно право за глас. Меѓутоа, дали беше се така, дали беше се со радост, или дали заслужува внимание? Прво да кажам дека владе големо разочарување меѓу македонците тука во Америка заради очигледниот изборен фалсификат, заради неможноста да се запишат на избирачките списоци, заради селективноста при нивното запишување, заради тоа што многу видни македонци активисти, па да речам и речиси сите подписници на мојата кореспонденција со председателот Буш за признавање на името Македонија, воопште не беа на избирачките списоци, затоа што нивните имиња се познати и на службите во Македонија кои што диригираа со правењето на избирачките списоци. Ќе ви кажам дека имаше луѓе кои што лично ги предадоа своите документи на конзулот, а сепак не беа на избирачкиот список. Значи, да почнеме со тоа. Да не зборувам за предизборните активности, забрани на одредени радија да не пуштаат на радио, да не се спомнуваат имињата погрешно и така натаму. Меѓутоа, кога зборуваме за избори каде што на избирачите им се сугерира дека нивниот кандидат воопшто не е на избори, се повлекол, како во случајот со мене во три големи центри, како што се Торонто, Нью Йорк и Чикаго, зборуваме за сериозни нарушувања. Тука во Детройт методите биле малку поинакви, кај што биле одбрани оние кои што ќе им се дозволи да дојдат да гласат, оние неколкумина кои што дошле па се провлекли ни стој филтер кој ќе може да гласа, значи, затоа што сите ние се знаеме тука кој за кого би гласал, сите списоци беа така наместени да бидат, нели, никој да не може да ги наруши интересите на владеачката партија. Морам да спомнам дека овие наместени фалсификати избори ние веќе ги оспоривме. Сите кандидати од Америка и Канада подпишавме заедно изјава со која што ги оспоруваме резултатите на изборите. Но тоа што не зачудува е како е можно да биде убиено момче од 23 години на прослава, односно на славењето на победата на ВМРО-ДПМНЕ во Македонија, а никој за тоа да не реагира. Вакви случаи имаше некаде во 91 година во Бугарија, кога им ги фрлаа децата од пети спрат на противничкиот табор, зашто некој гласал за другата партија. Јас не верував дека тоа може да го доживеам во Македонија, но еве за жал и тоа се случи. Потоа, апсењето на Љубе Бошковски, како ние можеме да го доживееме, освен како манипулација и освета? Значи, изборите беа проведени во Македонија, во Америка и Канада, речиси тајно. Особено тука во Детройт, Чикаго, Нью Йорк, немаше медиуми, немаше свеченост, немаше нешто што ние пред тоа го зборувавме да се радуваме на демократијата. Требаше да се слави демократијата и историскиот наш исчекор во демократија. Нас против тоа, јас имав случај каде што еден од моите соработници со кој што го направивме референдумот за осамостилување на Македонија, иако донесе уредна избирачка легитимација, не му беше дозволено да гласа. Тоа беше срам не само за демократија, туку за сите нас македонците. Морам да повторам дека кога се местат вакви избори, кога се прават во демократска држава, како што е тоа Америка, например, или Канада, верувајте дека тоа е висока и така навреда е за интелектот на македонецот, кој што живее во прогон, за кого што постои само една партија, а тоа е Македонија. Вие спомнавте дека јас бев кандидат на партијата Обединица за Македонија, тоа е точно дека јас бев на нивната листа, но бев независен кандидат, дури и со изјава на партијата Обединица за Македонија. Е сега, кога треба партијата за
Македонија да се бори за да ги да прави протест и да приговара на изборните нерегуларности, адвокатите треба да бидат ангажирани со ослободување на едно монтирано апсење на Любе Бошковски. Верувате дека чувствата се негативни. Мислам, дефинитивно Македонија загуби една историска можност да диаспората почне да дише демократија, да се чувствува дека е дел од Македонија. За жал, и ВМРО ДПМН е загуби довербата на македонците тука во Америка и Канада, затоа што беше премногу транспарентно, премногу видливо дека се мести. За жал, ќе повторам, имаше намера, имавме навистина предизборна една активност каде што со fair play, да речем, да се изразам англиски, каде што немаше навреди во нашите изјави пред радијата, пред медиумите, каде што не беше дозволено, за себе зборам, да се обратиме на гласачите. Моето најавување во Торонто, пример, беше такво да јас кажав дека за Драги Стојковски, кандидатот од Торонто, немам никакви забелешки, ни како човек, ни како македонец, ниту како патриот, ниту како македонски активист. Но, сепак, и ние сме во таа трка за место во македонскиот парламент и кажав дека јас сум доктор Соци, така ме викат, нели, а тоа е Драги. Јас сум од Америка, тој од Канада. Вие треба да одберете кој мислите дека треба подобро и ќе може подобро да заврши работата. Такви беа нашите настапи, немаше навреди така натаму. Меѓутоа, кога дојде денот за гласање, кога видовме ние дека истата црква што не ни дозволи да поделиме пријави за запишување на избирачкиот список на Велик ден, тогаш со илјадници луѓе доаѓаа во црква, истата таа црква, примерно од Њујорк, испрати пропаганден материјал за кандидатот на ДПМН на сите гласачи. Значи, тоа е една навреда на нашиот интелект. Се извинувам, меѓутоа беше злоупотребена и црквата. Овие активисти и партиски послушници на ВМРО ДПМН навистина направија навреда и на демократијата, и на црквата, и на се друго што ние стоиме како македонци. За мен лично ова беше едно тежаво, едни утбашки методи кои што некогаш постоеле и верувахме дека се минато. Но за жал, ете, нели, ние имаме право да се буниме, имаме право да преговараме на изборниот процес, веќе сме го сториле тоа. Верувам дека и ќе се поништат изборите во Америка и Канада. На другите места не можам да спорам затоа што не сум бил присутен и немам податоците, но нема воопшто сомневање дека нешто слично и таму се случува. Почитувани слушатели, ете го слушнавте и доктор Стојадин Наумовски, познат на вас добро овде во Австралија, на 35 годишен.